Почитта кон Мајката Божја повторно собре многу верници во црква дојдени да оддадат почит на роденденот на Пресвета Богородица, ден во народот познат уште како и Мала Богородица. Овој празник е посветен на раѓањето на Мајката Божја, која била испросена од Бога, од праведните Јоаким и Јана, со нивните скрушени молитви со солзи, барале од Бога да ги израдува и нив, иако биле во подминати години, како што израдувал Аврам и Сара, им го дал Исак. На овие нивни молитви Господ одговорил со неголема радост, туку со вечна радост, давајќи ја малата Марија, која, ете, ќе стане мајка на Синот Божи. Празникот Мала Богородица со векови наназад е ден кога голем број верници со покорност и молитва приоѓаат кон иконата на Мајката Божја. Денес е Богородица и јас многу го празнувам овој празник, го поштувам и затоа доаѓам во црква. Денеска дигнав панагиичка за керката и на сите христијани, на сите штипљани им пожелувам се најубаво. Покрај успение на Пресвета Богородица, денот на рождеството на Спасителката на човечкиот род е втората слава на црквата во Штипско Новосело. Како што личи на домакинска куќа, казаните за ручек за гостите се поставија одрано. Подготвуваме компирманџа, меѓународна казана, јанија со свинско месо, негде околу 400 литра, тоа е вкупно околу 800-900 порции обрак. Не е посно денеска, а утре е посно. Утре во храмот во Новосело со почеток во 8 часот ќе се служи божествена литургија со која ќе богослужи неговото високо преосвештенство митрополитот Брегалнички Иларион.